ćemo rešiti kroz celosno. Postane na način da ga da uredi. A je grozno. Znači, ne znam dali ste zapoznajeni ovije 3-4 dina, verujem vije ste. Znači, некој шета со ладно, тоа е слубица шета со ладно оружје и прави масакар во рок од 3-4 дена. Значи има жртви кои што се исколени, без разлика тоа што е живо суштество во форма на куча. Значи некој слободно со ладно оружје шета низ населбиве и убива. Точно? Кои се директните мерки за безбедноста на сите тука? Дали ќе се воспоставуваат патрули? Дали некој нешто ќе превземе? Дали воопшто се проверувани земјоделски аптеки кои расфрлаат во детски, значи во градинки, во детски училишта, во дворови, отрови? Значи ова тле не во Скопје, само не во Аеродром, не во Лисиче, независно из цела Македонија, вие сте сега наши градоначалници. Што ќе се преземе конкретно сега за безбедноста на граѓаните? Една од најстравичните слики што можев да ја видам во последно време е вчерашната слика од закланите кучиња. Не постои нормален човек на кој што тоа му е прифатливо и природно, вклучително и мене. Треба да знаете што направи градот. Значи, преку напорите што ја ги направив како градоначалник, директорката на стационарот Лајка, направивме увид од МВР на крвни деликти, правиме се да го лоцираме, т.е. полицијата прави се да го лоцира извршителот на тие громорозни убиства, ги дадовме самите кучиња, што е редкост, на вештачење, да се извештачи убиството за да може алатката со цел за која ќе се најде сторителот да се поведе официјална постапка за сторено кривишно дело. Не можете институционално да препознаете, ќе ми извините може би на грубоста на изразот, на кој е лудакот. Не постои начин на кој што вие можете да превенирате определено човеково поведение. Не разбирате? Она што ја ви го кажувам и ви го ветувам и тоа го правам. И вчера направивме како град Скопје сериозни чекори во идентификација на тој монструм и официјално започната постапка во Министерството за внатрешни работи преку напорите мои како градоначалник на Министерството за внатрешни работи за веќе официјално заведена постапка, идентификација на сторителот, негово фаќање и казнување. Тоа се работите што како институции може да ги направите. Не можете да превентивен начин да санкционирате убиство, па и на човек ако сакате. Едноставно не постои. Едноставно не постои. Не можете вие да превенирате дали некој лудак ќе излезе со сатар или со секира на улица и ќе усмрти куче. Дали ќе има патроли? Дали ќе се преземат? Значи, моментално луѓето да не се сеќаат за грозот. Во реонот на општина Аеродром на Асном број 70. Што добро ги знам сите детали, добро ги знам сите работи околу целиот настан. Има засилен надзор од надлежниот орган Министерство за внатрешни работи. За жал, градот Скопје се уште нема комунална полиција која што може да го реализира. Тоа го правиме за да што е можно повеќе превенираме вакви работи. Меѓутоа таму она што знам бидејќи институционално контактираме град Скопје, Министерство за внатрешни работи, надлежната агенција за храна и ветерина, факултетот за ветерина кај што се врши вештачење во да не кажам аутопсијата на кучињава, е во насока и во напор да тој монструм го пронајдеме.